сум овде пред се како граѓанин, многу ми е драго што се собрани граѓани, ја поддржувам оваа иницијатива, многу ми е драго што денеска започнува кампањата, очекувам да биде успешна, ова е историска, од самиот почеток ја нарековме таква, затоа што референдумот е многу битен и уште еднаш да искажам голем оптимизам дека ќе биде успешна. Колку време ќе биде оваа кампања? Колку време ќе трае? Во законот нема точно определено, не е како за избори, туку референдумот може да трае или кампањата на референдумот до самиот ден, но ние веќе сме на терен и гледам дека граѓаните знаат дека ќе има референдум, знаат точниот датум и останува уште да излеземе и да гласаме за. Имате ли контакти, средби со граѓаните, како тие го оценуваат овој чекор за референдум на ЗДП? Па, одлично го оценуваат самиот чин што има референдум. Референдум воопшто не се случува ниту во центар, ниту во Скопје, за разлика од други земји каде што тоа редовно се случува и нема поконкретен, подиректен облик од учество на граѓаните во креирање на политика, одлуки и така натаму, отколку референдум. Така што добра е и темата, ГТЦ, се надам дека ова ќе биде почеток на други референдуми, не само во нашата општина, туку и во Скопје и во државата. Значаен момент, само можам да пратам апел до граѓаните на општина Центар да излезат на 26 април, затоа што тоа навистина е еден историски ден, важен за сите граѓани на Скопје, за сите граѓани на Македонија. Мора да покажеме доволно свест, доволно доблест, доволно добра волја да заштитиме она што е наше. Се надевам дека и до тогаш ќе се дружиме на сите наши предвидени активности, да ги наречам. Тоа се моменти кога ќе можеме навистина да се провериме колку ни значи објектот на градски трговски центар, а на 26 април да се видиме, односно сите да гласаат за.